Почитуван председателе, почитувани колеги пратеници, почитуван председателе на владата, почитувани кандидати за заменици мисти, почитувана колешка Стојановска, она кое направавте тука таксативно, што сте направили? Едно јасно, она кое што го направивте вие, за време на изборите, ги излажавте граѓаните. Направивте најголема изборна измама во поновата историја на нашата држава. Прво кое што го направивте, колешка Стојановска, ја признавте Република Северна Македонија и признавте дека нема да го промените Преспанскиот договор. Факт еден, прво. Второ, ја прифативте преговарачката рамка за која што овие со вувузели свиевте и правите најразлични скандали. Прифатите дека ќе го промените уставот, дека бугарите ќе носите во уставот. Со тоа ги излажавте граѓаните. Почитувана колешке, ги излажавте граѓаните дека ќе ги покачите платите на граѓаните, дека ќе има повисоки плати. Ги излажавте просветните работници, ги излажавте здравствените работници, ги излажавте работените во администрацијата, во Министерството за внатрешни работи, во одбраната, за сега да излезете да кажете дека нема да се покачува платите, дека дури ќе има и намалување на платите. Е тоа е ноторна лага со која што излеговте пред изборите и покажавте во овие 30 дена дека ги излажавте граѓаните. Нема 5000 денари пензија за пензионерите, тоа ги излажавте пензионерите. Барате начин сега две поведе, а прескондо не најавите дека ќе го укинете се системскиот закон со кој што имаше согласување во март и во септември на пензиите. Ги излажавте граѓаните дека нема да ги задолжите. Прва одлука која што направивте со тој фамозен кредит или не знам што, или се некакви средства ќе земите од вашиот пријател Орбан, дека ќе ги задолжите граѓаните со 500 милиони евра. Почитувана колешка, ги излажавте граѓаните која велевте дека нема да има на високите позиции во државата албанци. Имате председател кој што е албанец, имате во владата министер кој што цитирам вика нема албанец кој ќе отпее македонската химна. Ако некој верува во тоа, тогаш има сериозни проблеми. Лажете тука пред граѓаните со инвестиции, се китите некакви. Тие инвестиции се сите инвестиции договорени и се реализирани и се во фаза на спроведување од претходните министри и владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Почитувана колешка, ги излажавте граѓаните дека ќе намалите администрацијата. Прва одлука која што ја донесовте со ДУИ, за кој што велете дека се криминална партија, дека ќе ги апсите нивното раководство, прва одлука заедно со ДУИ донесовте тука да има проширување на администрацијата со четири нови министри. И затоа, кога излегувате да правите ретроспектива, треба да кажете дека не сте задоволни, дека народот... Благодарам. Контра